Здраво! Јас се викам Ледиона Стојменова. Учам во Основното училиште „Страшо Пинџур“ Карбинци и сум пето оделение. Дали сакате магија? А дали сакате волшебство? И јас многу сакам. Имам токму таква книга за вас. „Таинствени патеки“ од Марио Ачески. Во оваа книга главни ликови се Славе од волшебната шума, големиот црн пантер и вештерката Вики. Настанот се случува во лавиринтот и во шумата. Во Египет живеел еден славеј кој што многу убаво пеел и развеселувал жителите во шумата. А во средината на шумата живеела вештерката Вики. Таа живеела во големата пирамида, а во пирамидата имало долг лавиринт кој што водело до скривалиштето на вештерката Вики. Еден ден, сосема случајно, големиот црн пантер го слушнал славејот како пее и сакал одблизу да го слушне. Тој отишол, но на замик поминал еден јастреб и го зграбел славејот. Пантерот одлучил да го спаси славејот. Тој отишол и стигнал до лавиринтот. Но тој јастреб било вештерката Вики. Таа го заробила славејот во кафез, а големиот црн пантер и служел. Пантерот смислил како може да избега. Славејот да испее приспивна песна и вештерката Вики да заспие во длабок сон. И така и сториле. Вештерката Вики заспала во длабок сон. Тие ги следеле пердовчињата што ги пуштал Славеј. И така стасале во шумата. Ако сакате да дознаете што се случило понатаму со вештерката Вики, прочитајте ја книгата „Таинствени патеки“ од Марио Ачески.